По повод Светскиот ден на лицата со посебни потреби, 3 декември, секако знаете дека ние во изминатите години организиравме денови на хуманост, кои што беа во времетраење од недела дена пред и после 3 декември, и истите тие активности содржеа различни содржини, организирани од деца од редовните училишта, како и нашите деца во интегрирани услуги. Поради актуелната состојба на COVID-19, ние денес решивме овој ден да го организираме во една работна, ќе речем, атмосфера, како и еден мал коктел со нашите корисници, како и со нивните деца. Работна средба би велам во тој аспект дека сакаме да слушнеме мислењето на родителите за идните наши активности и нивната поддршка, за да почнеме и продолжиме со успешна имплементација, како и пред короната, а при тоа запазувајќи ги сите безбедносни мерки. Јас во оваа прилика можам да изразам задоволство од поддршката од Општина Делчево, која што ни се приклучи во градењето на можности за организирање на поголема безбедност во самиот дневен центар со нивна донација на ламинат, кој што ќе ни овозможи просторните услови да бидат лесно одржани и запазени сите можни хигиенски и безбедносни мерки, и тоа е еден чекор напред, како и сите наши останати активности кои што сме ги преземале и кои што се предвидени со безбедносните мерки од МТСП. Инаку 3 декември, знаете вие дека овој ден на некој начин го обележуваме, не да го славиме хендикепот како појава, туку обично сакаме и да апелираме до, еве, нашата заедница, пошироката заедница, јавните институции, дека соочени со денешните последици на COVID-19, за нас претставува не само барикада, туку поедноставна пречка, како и многуте други бариери кои што ги имаме и ги носи општеството кон оваа популација, но се надаме дека со оваа ситуација ќе ги поттикне или ќе ги им презентира и на останатото цивилно население дека бариерите секогаш постојат, ова е невидлива бариера, но сепак е бариера, а ние секогаш се бориме, па така да и после овие настани ние ќе излеземе малку и сигурно посилни. Добра информација е тоа што Дневниот центар секогаш продолжува со иновативен и е Дневниот центар во Делчево прв секогаш во поттикнувањето на нови проекти, па така и оваа година заедно со Општина Делчево успеавме да добиеме проект кој што ќе се надаме дека 2021 година ќе биде збогатена со шест нови содржини за работна окупација, ќе биде дадена можност на 12 нови лица со посебни потреби да ги развиваат своите вештини и со крајна цел да бидат еден ден вклучени во инклузивниот пазар на труд. Ова е нов проект и се надеваме за неговите информации ќе дадеме подетални извештаи во наредната година.